И сега она што се однесува на членот 79, сите сме свесни и вие сите знаете дека стратегија и акцијски план за производство на тутун мора да има. Ова што е наведено во образложението на законот и во воведот, дека е тоа по препорака на ИПА експерти, не ви верувам, затоа што не може да биде тоа така, затоа што ИПА експертите предлагаат сосема спротивни предлози во пред се редуцирањето на површините за тутунно производство, односно намалувањето на количината на производството на ситно листестиот ориентален тутун. И сметам дека е оваа стапица. Зошто? Изземени се, односно се избришали средствата за реализација на овие активности. Во предходните законски решенија, покрај образувањето на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, да ги предвиди активностите и мерките за изготвување на овакви акцијски планови и стратегии, беа исто така предвидени и средства од буџетот, односно донации или други извори, или други приходи. Како можете сега да очекувате дека може да се изработи стратегија за тутуно производството, кога немате предвидено финансиски средства за тоа? Како можете да изработите стратегија за тутуно производството, кога за тоа немате предвидени средства? Дали на некој начин владата со предложените измени полека го става тутунот на спореден колосек, ќе напоменам дека тутунот представува исклучително важна стратешка земјоделска индустријска култура од социјално, финансиско и економско значење. Ние тутуно производството, односно најранливата категорија на земјоделци, не смееме да ги исклучиме или да се однесуваме овака несериозно, како што во моментов се однесува Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Државниот инспекторат за земјоделство несериозно кон тутуно производителите во Долнени. Имаме сериозен проблем со откупот на тутунот по неколку основи. Прво, сите откупувачки компании од тој регион се повлечени. Остана да работи само една. Само 2 откупни места има, а до крајот на законски предвидениот рок треба да се дооткупат околу 4000 тони. Второ, имаме нечовечна проценка на квалитетот на тутунот при самиот откуп, за 2-3 класи пониско. Имаме нечовечко одбивање од дури 8% при откупот на тутунот како страни материи. И овие податоци што ни беа кажани за висината на субвенцијата паѓаат во вода, тие се трошат безвредни, се заради тоа што тие 8% се дали повисоки отколку што е субвенцијата за 1 килограм откупен тутун. Тоа се сериозни проблеми, сериозни пропусти. Како може Министерството да се стави во ситуација да не може да организира откуп на тутун? Зошто е тутунскиот комбинат? Знам дека од овие измени тутунскиот комбинат има повластици и придобивки. Подхитно треба да се отворат пунктови во Дебреште и во сите останати населени места во Долненскиот регион, заради тоа што очекувањата на тутунарите се тој да биде откупен до последен лист, доколку минатата година навистина беше успешна со реколтата и со откупот на целата количина на тутун и добра цена. Оваа година, на крајот од откупот имаме сериозни пропусти. Јас имам јавувања од самите тутунари, од сите, од Долненскиот крај, кои што не знаат како да се справат. Тие се сериозно загрижани, прво, дали воопшто ќе можат да го предадат тутунот кој што го имаат произведено, и второ, по која цена ќе им биде откупен и со колку одбитоци. Така да, покрај ова што е предвидено,
а не се предвидени сите елементи кои што со закон сте обврзани да ги предвидите да стојат таму, заради тоа што предвидените финансиски средства значат и гаранција дека стратегијата и акцијскиот план ќе бидат спроведени, односно изработени, но во исто време паралелно Министерството мора да води сметка за регуларноста на откупот на ситнолистестиот ориентален тутун во Долнеско. Има обврска на тоа. Има обврска. Голема несреќа се случува во Долнескиот регион и голема неправда трпат тутунопроизводителите. Јас не апелирам до Министерството, јас барам од министерот поткипно да превземе активности заедно со Државниот инспекторат за земјоделство, да се среди ситуацијата и да им се гарантира откуп на тутунот на тутунопроизводители. Благодарам.